Во овој момент во нашето здружение имаме околу шест жени што се над 80 години. Они сега за сега се витални и можат да се грижат за себе, али што би било понатаму кога ќе дојдат во поодминати години? За нив ќе треба нега, некој да им донесе храна, да им направи храна, да ги негува и да ги носи на лекар. Затоа што веќе во поодминатите години на секој човек му е потребно нега. Не е лошо да имаме ние во нашиот дом или па на друго место, во друг дом, да имаме полна, потполна нега со некој да готви, значи со целосна кујна, со целосна перална и со ред други работи, па и со лекари, медицински сестри, да можат пензионерите да бидат згрижени. Моментално има и помлади пензионерки во здружението, али годините се минат и затоа ќе треба некој да се грижи за сите.